Вторник, 3 февруари, кратки вести во 12 часот. Започна постапката за донесување предлог закон за прогласување на Белчишко блато за заштитено подрачје во категорија 4, парк на природата, информираа од Министерството за животна средина. Содржината е објавена на системот ЕНЕР и може да се дадат забелешки, мислења и предлози. Потенцираат дека учеството на јавноста е од особено значење за обезбедување квалитетна и одржлива заштита на Белчишко блато, која ќе ги земе пред вид природните вредности, но и интересите на локалното население. Белчишко блато е значајно живеалиште со висока биолошка разновидност за зачувување на ретки и загрозени растителни и животински видови од национално и ЕУ значење, како и за одржување на природната рамнотежа и екосистемските услуги на регионот. Нивото на водата во Охридското езеро продолжува да се зголемува и таквиот тренд трае подолг период. Според последните мерења, езерото е на кота од 693,53 метри надморска височина, што е за 14 сантиметри над просечното ниво за овој месец и 43 сантиметри над минимално дозволената кота. Хидролошката состојба на Охридското езеро може да се каже дека е на задоволително ниво. Езерскиот водостој за една недела пораснал за 2 сантиметри. Годинава, за разлика од лани, езерскиот водостој е во подобра кондиција. Колку за споредба, лани во овој период езерското ниво било околу природната кота од 693,17 метри надморска височина, односно цели 22 сантиметри под просечното. Во четврток започнува традиционалната манифестација Прличеви беседи, со што ќе се одбележи годишнината од смртта на поетот и природбеник Григор Прличев. На пригодна свеченост ќе му биде врачена повелбата за најдобра поема за 2025 година на лауреатот Братислав Ташковски. Меѓу другото, во петок е предвидено полагање цвеќе пред спомениците и панихида на гробот на ловороносецот, Прличева визита во Охридската библиотека, како и свечена приредба по повод патронниот празник на Основното училиште Григор Прличев. Годинашните свечености во чест на Прличев ќе бидат заокружени во сабота на 7 февруари со осмото издание на поетскиот караван Добри гости. Времето денес променливо облачно со сончеви периоди, дува умерен југоисточен ветер, максималната температура во Охрид до 9 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.